Денес е патрониот празник на нашето училиште и по тој повод вечерва во големата сала на Центарот за култура Антон Панов ќе се одржи годишниот концерт на кој ќе учествуваат наши ученици. На концертот на почетокот ќе бидат врачени дипломите на сите наградени ученици кои оваа учебна година учествуваа на државните и меѓународни натпревари, како во нашата држава, така и во странство. Со годишниот концерт, не само што го чествуваме нашиот патрон, тој всушност претставува и слика, односно оценка на веќе учебна година, да, на веќе учебната година, на сработеното во учебната година која одминува. И по бројот на наградите кои вечерва ќе бидат доделени на нашите ученици, јас како директор на училиштето можам да оценам дека нашите талентирани и вредни ученици, заедно со своите наставници, прават успесите на музичкото училиште од година на година да расте, а неговото име да се слуша дури и во европските метрополи. Вечерва, исто така, морам да истакнам благодарноста од сите вработени и ученици во музичкото училиште до професор доктор Илија Џонов, кој е син на нашиот патрон Боро Џони. Минатата година, но и оваа година, исто така доделува награда од 30.000 денари за најуспешниот ученик на училиштето, на музичкото училиште. Наставничкиот совет при училиштето Боро Џони оваа година се одлучи таа парична награда да ѝ се врачи на нашата ученичка Ивана Мазнејкова, која училиштето го претставуваше не само во државата, туку и во Германија, во Париз и така натаму.